Но чекаме конечниот резултат, 76-67, има уште 10 секунди, но јасно е дека тоа не може ништо да промени. А со оглед дека веќе сите се поздравуваат, очигледно е крај на натпреварот. Останува уште церемонијата на доделување на наградите. Девети куп Пехар за МЗТ Скопје со победа во финалето против Работнички, 76-67, во рамноправен натпревар во кој главно сините од Аеродром, актуелниот македонски првак, го контролираше резултатот. Работнички без услугите на повредениот Гиниард се обиде да се држи и така беше, но на крајот сепак не можеше до крај да парира, па му дозволи на ривалот да се израмни по бројот на куп трофеи. 76-67, со 18 коша на Трајковски, 17 на Соколов, 15 даде Дамјан Стојановски, Спасоевиќ 9, а Крафорд го заврши мечот со 12 коша. На Работнички расположен беше Мираковски со 24 поени, прв стрелец на натпреварот. По 14 дадоа Чековски, Робинсон, 12 Чавдар Костов. Меѓутоа, сепак Марин Докузовски имаше премалку сили за да може да биде рамноправен во пресметката со екипата на МЗТ Скопје. Лукајч со подлога клупа успеа да остане мирен, да ја задржи екипата во рамки.